се љуби кога добива и кога губи. Можеби не победивме на теренот, но доминиравме на трибините. Фактот што се интонираше македонската химна и се вееа македонски знамиња на најелитното европско фудбалско случување е нашата победа. Се израдувавте сите, видовте во колкав број сме дојдени. Браво, момци, многу храбро изигравте. Ние секогаш ќе ве бодриме секаде и кај да сте. И во порази, и во победи, секогаш сме со нив и ќе ги следиме секаде. Само напред, момци, само јако. Ние сме со вас. Македонија! Македонија! Главата горе, пошто и така и така оваа генерација го постигна врвот. Најдобри сте. И со доза на среќа, мислам дека Украина не е непобедлива. Да не им значи поразов ништо вчерашниот и се надеваме на три бода. Нема откажување, мора да продолжат. Една победа да дигне нацијата 100%. Пораз, Драгани. Наша најавачка одговорност е да ги бодриме на втората утакмица, така ние сме тука, ќе дадеме сѐ од себе, ние срце на трибина, они срце на терен. Само храбро и едно име имаме. За тебе живот даваме, о Македонијо. И кога губиме и кога победуваме, ние сме со фудбалерите за Македонија. Момче, право на тераса. Да бидат храбри и смели, како и во првиот натпревар, и да не прати малце повеќе фудбалска среќа. Поразот ништо не значеше, 100% добиеме следниот.